Јавната општинска установа Библиотека Искра денеска ја доби наградата за промовирање на читачките навики кај читателите. Наградата ја прими директорката на Кочанската библиотека, а ја доделува Македонската асоцијација на издавачи на Саемот на книгата во Скопје за достигнување во издаваштвото во периодот помеѓу двата саема. По завршување на свеченоста и добивање на признанието, еве што изјави директорката Кристина Георгиевска Атанасова. А за нас како институција оваа награда е мощно значена, меѓутоа претставува и поттик за во иднина да продолжиме со нашите активности, планови, програми, реализации во проширувањето, односно промовирањето, валоризацијата на литературата, на пишаниот збор кај нашата публика на локално ниво во Кочани. Наградата е доделена од страна на стручна жури комисија, која што во предвид ги има земено сите активности на нашата библиотека, каде што се гледа начинот и видот, односно содржинската покриеност на сите наши настани со кои што ја промовираме литературата воопшто. Според жури комисијата, ова признание на Кочанската библиотека е оправдано, бидејќи е една од најактивните библиотеки во државата во делот на промоција на книги на домашни автори, организирање настани поврзани со читањето на книги со ученици од основните училишта, како и средби со познати македонски писатели и едукативни работилници.